После долги години ветувања од раководните лица од двете политички партии за време на владеење, Делчево конечно добива градска капела. Од понеделник, 16 ноември, се става во функција капелата, која согласно протоколите за работа ќе работи од 7 до 15 часот, а во останатото време од деноноќието ќе биде достапна со соодветни дежурства на одговорните лица во капелата. Починатото лице се превезува од местото каде што починало со специјално возило на операторот кој врши погребни услуги на територијата на општина Делчево, а прифаќањето на починатото лице во капелата ќе се врши во секое време во текот на 24 часа од страна на поставено лице од јавното комунално претпријатие Брегалница, кое стопанисува со капелата. Оттаму велат дека по починувањето на лицето, задолжително семејството треба да го предаде за престој во капелата до погребувањето на неговите останки. Почнувајќи од 16.11.2020 година, понеделник, во функција се става градската капела на градски гробишта во Делчево. Цената на услугата која ќе ја наплаќа Брегалница за чување на умрено лице во капелата изнесува 2000 денари. За сите граѓани задолжително е умреното лице да го превезат и да го чуваат во мртовечницата, односно градската капела. И работното време на градската капела е секој ден од понеделник до недела од 07 до 15 часот, со тоа што се воведува и дежурство од 15 до 07 на часот наредниот ден по телефон. Значи, одговорниот на градската капела ќе биде на располагање на сите граѓани кои ќе имаат потреба после редовното работно време. Изградбата на градската капела е инвестиција на општина Делчево согласно предвидените активности за 2020 година, вредна 7 милиони денари. Во оваа 2020 година ја доизградивме капелата, која што треба овие денови да биде ставена во функција со донесување на сите протоколи за работа од јавното комунално претпријатие. Протоколите предвидуваат чување во ладилник на починатото лице, изложување на одарот во посебна просторија за таа намена определена за верски објекти и оддавање последна почит, 2 часа пред времето определено за погреб. Исто така, правилникот укажува дека посмртните останки на лица починати од заразни болести нема да се изложуваат на одар, а телото ќе се чува во ладилник на капелата само во лимен ковчег кој не смее да се отвори.